Просторот кај делот од брегот и крстосницата на улиците Вардарска и Иво Лола Рибар во непосредна близина на Општинското основно училиште Гоце Делчев долг период е во крајно лошо еколошко издание. Таму отпадоците се расфрлани низ земја, а не во канти за прибирање на смет и контејнери, затоа што истите ги нема, односно одговорните за таа работа не поставиле садови досега. Граѓаните секојдневно минуваат покрај отпадоците и со право реагираат. Да се спази хигиената у градов. Каде веќе не фрлат. Не само тука. Овај објект, не, било каде. Треба да има канти и треба да има толку контејнери за отпадоци за да се фрлат. И може луѓето така ќе се навикнат. Мислам, ќе треба тука да се стави еден голем контејнер, затоа што народ, нека покаже таму камерата, нема дека да го стават ѓубрето. Па нека стават еден голем контејнер и ќе нема проблем. Овој дел од градот е фреквентен и од автомобили и од пешаци. Речиси е дел од центарот на Штип, а таму примерната екологија никако да профункционира. Па затоа граѓанската реакција е во насока конечно одговорните институции да отворат очи и да го решат проблемот. За да тргнат работите на подобро, за почеток доволно е само да се постават садови за прибирање на смет, а понатаму останува редот на урбаното комплетно уредување. Штип се подготвува за пастрмалијадата, па затоа не е ред и отпадот да биде дел од манифестацијата на градот.